Инклузивноста е процес кој што течи. Тоа е под покровителство на Министерството за труд и социјална политика. И досега имаше мерка со која што беа опфаќани деца од ромската етничка националност. Разликата е во тоа што досега учествуваа со одреден дел на партиципација. Оваа мерка, која што ние вчера изгласавме на Совет на општина Прилеп, е целосно ослободување од партиципација на тие деца, значи на заинтересираните деца од ромска етничка заедница. Јас не верувам дека на секој заинтересиран родител кој ќе покаже интерес неговото дете да биде вклучено во предучилишна институција, нема да му се излезе во пресрет. Ќе се изнајдат начини. Впрочем, вие ги следите седниците на Совет, знаете дека се донесоја измени во деталниот урбанистички план, веќе е вклопена во детален урбанистички план нова детска градинка во населбата Точила. Отпочнат е процес за идејно решение, така да во иднина мислам дека сериозно се зафаќаме со решавање на овој проблем. Ако се зголеми бројот на децата, секогаш постои алтернативни можности, значи адаптација на одредени простори. За тоа ќе размислуваме во моментот да видиме на самиот почеток како ќе профункционира оваа мерка, меѓутоа постојат и алтернативни можности за да се излези во пресрет на сите заинтересирани деца.